Нашето второ истражување ја анализираше, како што кажавте, постапката за платено политичко рекламирање, која стручната јавност исто повикува да се укине, но доколку истата не биде укината од Министерството за правда, потребно е многу подетално да се уредува постапката, бидејќи има една голема празнина. Начелно, за платено политичко рекламирање средства се исплаќаат на радиодифузери, печатени медиуми и електронски медиуми, портали. Која е институцијата која има таа надлежност? Државната изборна комисија, значи, доделува на овие субјекти државни пари за платено политичко рекламирање, доколку се впишани во регистарот на Државната изборна комисија. Од друга страна, регистарот, согласно изборниот законник, се води по барање од страна на субјектите и го води Државната изборна комисија и единствен услов е исправноста на нивните ценовници. Понатаму, Државната изборна комисија не проверува дали овие субјекти исполнуваат одредени дополнителни критериуми.